Редовната имунизација од грип се уште не е започната, информираат од Штипскиот центар за јавно здравје. Се очекуваат вакцините, кои според најавите треба да пристигнат до крајот на месецот. По договорот со куќата која ќе не снабди со вакцини, е да тие пристигнат најкасно до 30 овој месец. Вакцината е производ на Абот, холандска фирма, справена по препораките на Светската здравствена организација и ќе се одржи како и секоја година два подтипа од типот А и еден подтип од типот Б. Граков потенцира дека одолжувањето на имунизацијата нема да се одрази на здравствената слика во градот. Досегашната пракса покажува дека грипот во градот се појавува за време на новогодишните празници. Се уште времето е идеално за почеток. Значи, минатата година ние малку побрзаме. Така ни пристигна, не изненадија. Меѓутоа, ова година, ако дојдат како што е договорено, нема каснење. Цената на вакцината ќе остане непромената, односно граѓаните ќе треба да платат 400 денари за да се заштитат од сезонскиот грип. За разлика од лани, годинава за штип се порачани помалку вакцини, односно 1100, за проби штип 150, а 400 вакцини за Радовиш.